Сега ќе го чистам бобот. Па ќе го измием и ќе го ставам во тенџере да се свари. Откако ќе се свари бобот, ќе го запржеме. Е, сега таа вода ќе ја фрламе. Ќе го измиеме уште еднаш. Едно, две, три. Да нема многу лук, да не мирише на лук. Е, така. Сега ќе му донесаме една пиперка сува. Нека истине малкочко и после ќе го лупам, но тие жешко е не можам. Кога ти ги туриш црвен пипер? От како си испржи кромидо, ќе изтуреме црвениот пипер тука и после ќе го ставиме у чорбата. Сега ќе му ставаме уште малце вода.